Дуи се надеваа дека со поделбата на Алијанса на албанците, кои тие тивко изад зависето ја предизвикаа, популярноста на интегративците за изборите ке порасна. Но сликата во реалноста е сосема поинаква. Според делот аналитичарите, кои да го добија брендот на Алијанса, односно печатот у партијата, дали таравари, дали села, на Дуи исто им се фаќа, утина гласачите има преку глава од владењето на Ахмети. Според Пекевски, каква кампања ќе водат партиите, може би е еден од најважните сегменти за изборниот резултат. Но едно е јасно, добар дел од албанскиот интелектуален капацитет, односно младите, се надвор од државата, а оние кои се тука, бараат промена. А од друга страна, постои во урбаниот дел разочарување од политиките на албанците, од албанските политичари, поготово од Дуи, заради тоа што ништо не придонесуваат во насока на подобрување на статусот на албанскиот граѓанин, посебно на младите албанци, туку како што гледа јавноста, има можност да види јавноста, бенефитот го уживаат албанските политичари и нивните блиски роднини преку разноразни тендери. Според Пекевски, реториката која Дуи ја води, секогаш која чувствува дека рейтингот на партијата е загрозен, односно играњето на карта национализам, веќе е прочитана приказна. Сега гласачите бараат нешто конкретно, бараат добра програма. Загаденоста, корупцијата, криминалот не погаѓа сите, не ги погаѓа само одредена категорија на луѓе, но не погаѓа сите нас кои живееме во Македонија. Така да верувам дека веќе ќе се сврти тој дел и нема да има веќе гласање за Дуи, туку ќе се бара нешто, програма која ќе подобри реално состојбите во политичкиот, економскиот и социјалниот живот на секој граѓанин. Се чини дека пропаднаа во вода сите планови на Дуи, дека со расклад во Алијанса тие беа зајакнале својата сила. Дополнително проблем им направи таравари, кој се кандидираше за председател на државата, заедно со Сдружената опозиција од албанската заедница. Па така идејата за заеднички кандидат, кој го планираа со СРСМ, остана само идеја.